Тема на денот, како што најави вечерва, разговарам со Гордана Силјановска-Давкова, пратеничка во Македонското собрание од редовите на ВМРО-ДПМН. Добро вечер. Добро вечер. Вие сте и професор на правниот факултет и морам да ве прашам како целата денешна расправа во собранието ви делува, ама на почеток како професор. Шокантно. Точката беше разрешување на министри и заменици на министри. Ниту ги чувме причините за разрешувањето, бидејќи редно е, дури и кога барате разрешување од на некого, барем да најдете убав збор, да се заблагодарите. Не е доволно да речете дека имаше добри и лоши нешта во нивната работа. Треба да се заблагодарите, зашто биле, ова што го слушаме денеска за Алијанса, го слушавме минатата година за овие луѓе. Второ, не знам, тоа беше излагање што нема врска со работата на владата, бидејќи што очекувам јас од ивелите од научен аспект. Очекував денеска да чујам по која методологија, бидејќи само една година има пред изборите. Волшебник да сте, не можете реформатор да бидете за една година. По мене несериозни луѓе може да се нафатат на некоја функција како министерска за една година. Ама требаше да чуеме денеска што е сторено, што треба да биде направено, со кои кадри, со кои средства, за кое време, на кој начин. Ништо од тоа не чувме. Првата реченица беше, не станува збор за имиња и презимиња, станува збор за личности, кои се слуги на народот, личности, кои што работеле во тој тим. Која е пораката, кажете ми, до било кој коалиционен партнер, бидејќи чувме дека ќе се зголемувало парламентарното мнозинство и коалицијата се до враќањето во еднопартискиот систем. Добро, меѓутоа, тука веројатно најголемата вина е и на тие партии кои што дозволуваат да се случи сето ова. Е сега СДСМ како владеачка партија ве обвини вас, ВМРО-ДПМН, дека сте ги лажале граѓаните, дека цела година барате предвремени избори, дека, еве, ќе го цитирам пратеникот Каевски, кој што вели после една година, резултатот на владата на Ковачевски е првиот и најголем пораз за ВМРО-ДПМН и ги наброи тука, како што вели тој, успесите на владата на СДСМ, поради кои што продолжуваат да одат напред. Се согласувате со овие обвинувања дека ВМРО-ДПМН е цела година безуспешно бара предвремени избори? Смешно. Смешно. Гола риторика, празна риторика. Само погледнете ги бројките во сите области и ќе видите каде сме. Летово место. Значи, джабе беа предходните години, уште една година ни остана, воопшто не се согласувам. Впрочем, што значи тоа дека опозицијата ги лаже граѓаните? Се знае кој може да лаже и кој може да заведува граѓани. Оној што е на власт. Но најчудно е, еве да кажам тоа, што истиот пратеник вчера зборуваше, замислете, во духот на партитократијата, зборува за смените во владата. Поголем доказ дека нема поделба на власта, нема. Бидејќи друго е некој од владата да зборува од името на владата. Меѓутоа, некои пратеници постојано зборуваат како да се некои алтернативни или да се квази министри кои што треба да ја подржуваат владата. Апсолутно не е точно. Значи, граѓаните тоа најдобро го чувствуваат. Сите па по сите параметри воопшто ние не сме реформски настроени кон ЕУ. Изгора морам да кажам дека е навредливо за ЕУ. Навредливо е за европската идеја да ја третирате како догма. Дека ЕУ е алиби, замислете од сега, за сите што ќе застанат зад оваа влада. Многу ми е жал. Ниту во оние што остана, ниту во оние што се предложени со ретки исклучоци, иако и во оние што се заменуваат, јас препознав европјани, реков за министерот Нуредини, мојот колега почна реформи, е сега прашањето е кој има капацитет да биде подобр реформатор или околу себе да собере тим за реформи, бидејќи тој нешто почна. Некој професор
Ili kažete mi člen na državna izborna komisija. Ne. Pogrešni luge na pravo mesto. Fatalna vrska so politikata. Zašto? Od oligarhijski pričini. Ste mi bile studenti, ke ve podsjetam. Ona što ni se slučuva, najdobro go opišuva Harold Laswell. Politika v nekoj državi, koji, koga, kako i kade dobiva, odnosno kupuva. Тоа го гледаме деновиве. Добро, но мора да признаеме дека ВМРО-ДПМ не е партијата која што вистина е дека цела година не вуваше можност за предвремени парламентарни избори. Сега денеска ние се уште немаме јасна слика колка број на пратеници ќе го подржат владеачкото мнозинство. Едни велат 68, други велат 64. Очигледно пазарот продолжува. Тоа веројатно ќе го знаеме само на денот кога ќе се гласа за изборот на новите министри. Меѓутоа, дали ова значи дека пропаѓа целосно можноста за предвремени парламентарни избори? А не можам да кажам тоа. Денеска, ако добро следевте, една од претеничките на Алтернатива, нели, Сафије, што рече дека во моментот Сафије Садику Шаини, што рече дека ние бевме вашиот спасител во моментот кога односот беше 60-60. Да подсетам на слична драма или една приказна предзавршување со алијанса. А ова што го велите вие, видете, зошто предвремени избори? Ако сте излегле на избори заедно со Беса, и Беса си заминала, ако Алтернатива и алијанса, логиката на својата програма, на својот настап на изборите, ја градела антидуј, именувајќи го тој режим како режим кој што треба да падне, како режим од времето на Енвер Оџа, како една група на расколниковци, и сега вие ги соберете другите, згора си заминува едниот премиер, што може лаик по право или политички науки ќе рече дека легитимитетот се потрошил. Како се решава проблемот со легитимитетот, кризата? Само на избори. Логично е тоа. Значи, ако е силна оваа власт, ако е убедена во својата европска агенда и капацитет, напротив, таа ќе рече, денеска ќе предложиме распуштање на парламентот и распишување на избори, па ќе ви докажеме како, добивајки мандат од граѓаните, бидејќи ова што се случува нема врска ниту со програмата со која што дојдоа, а да не зборуваме тие неколку пати, пазете, ги усогласуваат програмите. Прв пат слушам за таков феномен. Програма не можете да усогласите. Таа е програмата со која што сте добиле легитимитет. Така? Како ќе ја усогласувате? Ова е обид за мешање, она што го викаме ние во науката на масло и вода. Не, видите, различни идеологии, спротивставени идеологии, отсутство на идеологија. И само уште една реченица оти да не заборавам. Таа вештачка поделба на европјани и контраевропјани. Каде се докажува европејството најлесно? Знаете каде? Во европските партиски фамилии. Во тие групации стекнувате пријатели, учите низ програмското сообразување и низ статутарното како утре да настапувате во Европскиот парламент. Епа нека ми кажат некои од партиите дали било кој чул за нив во Европскиот парламент и во европските фамилии партиски. Сите ние, сите партии некаде треба да влезат утре во некое семејство. Ама за тоа треба да имате идеологија, вредности да имате принципи. Ова, реков, дека е се е можно. Меѓутоа, видете како, може би се тоа ова држи. Револтот и незадоволството на граѓаните го покажуваат и отсликуваат јавните анкети, така, кои што се прават изминатиот период. Меѓутоа, јас ве прашувам од аспект на тоа, дали ВМРО-ДПМНЕ ги загуби сите механизми за да обезбеди предвремени избори, ако се потврди дополнително мнозинство при гласањето на новиот кабинет.
Јас не верувам во политичка математика, бројките се во моментов јасни и ние не велиме дека не постојат, меѓутоа, јас мислам дека дури и во оваа коалиција, денеска го потврди тоа Демократски сојуз, има расков. Тврдам дека и меѓу пратениците, дури и од СДСМ, не сите се послушни на ова што се случува, бидејќи ова што се случува нема ништо заедничко со социјалдемократијата. Беса е назад, што значи дека, како што ова прекунок се случи, прекунок се случува да речете, одете си, ве искористивме, за една употреба бевте, сега ќе коалицираме со други. Мислам дека, кога се однесувате одговорно, шансите никогаш не се заминати. Секогаш може да се појави. Ќе бидат ли присутни пратениците од ВМРО-ДПМН на моментот кога ќе се избира новиот владин кабинет? Не можам да кажам во моментов, меѓутоа веројатно ќе бидат, не знам, се договараме, тоа зависи и од односот кон нас во овој процес. Многу лошо почна денеска. Морам само да ви прашам, ви обвинија дека сте лажни патриоти со оглед на тоа дека денеска не сте присуствувале на гласањето на договорот за Фронтекс, во кој што велат дека е потврден македонскиот јазик и признат од институција на Европската унија. Миле, прво таа теза со потврден македонски јазик, ве мова, многу смешна е. Многу смешна е, исто толку смешна, може би само една може да ја конкурира за почетокот на преговорите. Не е точно, се разбира дека ние, како опозиција, сакаме да видиме дали на вистина има парламентарно мнозинство, бидејќи би било нелогично некој кога вака разрешува министри, ние да правиме мнозинство, логично е во тој момент кога се појави мнозинството, нели ние влеговме за оваа точка. Ниту сме против Фронтекс, ниту сме против Европската унија, впрочем, да бидам искрена, ние одамна сме во Европската унија, некои персонално, а богами некои партиски. Може да кажам дека ВМРО-ДПМН во моментов преку своите пријатели ИПП управува со Европската унија. Е сега да, само за крај, најголемите промени се случуваат поради тоа што целта на власта е да се направат тие уставни измени за внесување на бугарите во македонскиот устав со цел нели да продолжат преговорите за членство во Европската унија. Во една ваква ситуација, на вакви односи со соседна Бугарија, дали мислите дека може и треба да се случат такви уставни измени? Јас веќе кажав и ќе потврдам. Ако оваа власт склучила договор за пријателство, а ние се соочуваме со бизарно непријателство. Ако Бугарија е потписник на Рамковната конвенција за заштита на правата на малцинствата, ако има 16 пресуди на судот, тогаш како да ја толкувам ја последната изјава која би на еден човек кој што би требало да биде државник како Радев, кој што бара, замислете, мониторинг над заштитата, односно остварувањето на правата на бугарското малцинство во Македонија. Невидено нешто. Чувме ние, сите чувме дека така не постои системска, не постои системска дискриминација во Македонија, меѓутоа постои системска дискриминација во Бугарија која може да се докаже и всушност се случува и овие денови. Тоа е она што големи дилеми создава. Во нашиот устав има и други, што значи заштитени се, и јас си се држам до правото. Мандат секоја влада, власт има само за она што го предочила во програмата и добила на изборите согласност за тоа. Нека повели владата сама да го распушти собранието и да одиме на парламентарни избори, па да ги праша граѓаните дали се за внесување на бугарите во уставот. Благодарам многу за гостувањето во Тема на ден. И јас ви благодарам за поканата. Продолжуваме понатаму.